Почитувани гледачи, добродојдовте во уште едно издание на емисијата Лице и дела. Денеска на наше големо задоволство е македонската музичка звезда, која уште од 80-тите години ја негува македонската песна, има издадено над 20 аудио изданија, видеозаписи, многу солистички концерти, госпоѓата Сузана Спасовска. Госпоѓа Сузана, добро ни дојдовте. Добро ве најдов, благодарам за поканата. Ви благодарам што извоевте време и сега сте присутна во нашата емисија. Па веќе одамна се договараме и бидејќи навистина бев премногу зафатена со многу обврски, како работа на проекти, како домашни обврски околу внуката и сето тоа. И сепак еве се најде простор, секако за една ваква емисија, каде што можеме ние уметниците и други луѓе од други сфери, нели, да кажат што сработеле, што е ново кај нив и што е досега сработено. Бидејќи вообичаено сега во последно време знаеме дека имаме емисии што се повеќе од забавен карактер, меѓутоа, ете, јас ја одбрав оваа емисија бидејќи можам да кажам нешто за моите проекти кои што сум ги сработела и за мојата кариера. Така, вие сте една од најпознатите македонски музички уметници, личност која ја знае цела Македонија, меѓутоа и во диаспората. Како е да се одржува таа популярност и како постигнувате луѓето да ве сакаат, да одржите таа конекција со публиката, да успевате да го постигнете сето тоа што го постигате веќе безброј години, мислам, години уназад. Да, 35 години досега на сцената. Навистина беше интересно тоа што јас уште од малечка ја сакав музиката и почнав, нели, да пеам по тие хорови кај во Развигорче, па во женскиот младински хор кај Запров. И мислам дека уште од тогаш јас се научив на таа дисциплина и на таа одговорност која што подоцна во животот, кога почнав веќе да се занимавам со професионално со музиката, ми дојде многу, многу корисно сето тоа, бидејќи да работите една ваква работа, треба да сте навистина многу организиран, пред се, многу одговорен, многу да се трудите, многу да вложувате и едноставно да се давате целосно себе си на публиката. И кога ќе се дадете целосно себе си на таа публика, таа публика тоа го чувствува и ја враќа таа љубов назад и затоа секогаш сме ние исполнети кога ќе излеземе на сцената и кога се дружиме со публиката, а посебно кај нашите селеници во насекаден и светот каде што се наоѓаат. И навистина уживаме во сите тие моменти тогаш. Така, дали е напорно сето тоа? Многу е напорно, да, многу е напорно. Вообичаено, нели, народот вели многу ти е убаво, си пееш, си уживаш, си се шеташ и така, но сето тоа има своја тежина, нели? Не е туку така. Ние одиме да работиме, одиме да правиме концерти кои што се не се еден до друг, нели, па се вложува време, треба да сте здрави за да можете да пеете. На пример, многу пати ми се случило да пеам и со температура, да не сум расположена, едноставно да сум болна, дали со грлото, дали било како. Меѓутоа, тоа не смеете на публиката да и го покажете. Едноставно, заборавате во тие моменти, па потоа ќе си се присетите кога ќе завршите со работата. Инаку, секако дека таа публика толку долго очекувала, нели, да се сретне со вас, да дојдете, да им отпеете песни што ги сакаат и на крај да бидат разочарани, не е тоа убаво. И вас тоа не би биле сретни со самото тоа. Па секако. Вие се истакнувате со тоа што имате солистички концерти, што не секој уметник може да, мислам, да го постигне. Вашите концерти се со хореографии, со настапи. Дали сте вие, мислам, дали вие ги осмислувате сите тие хореографии, стајлинзите или пак имате личност која е одговорна за тоа? Па во самиот почеток на кариерата веројатно, нели, тука беше мојата мајка која што ми помагаше многу за изработка на тие некои гардероби кои што јас ги смислував во својата глава. Меѓутоа подоцна секако порано немаше ни стилисти, немаше така. Имаше шнајдерки, нели, кои што си ја работеа својата работа. Мајка ми е една навистина квалитетна шнајдерка. Сега веќе не работи, веќе е возрасна. Меѓутоа тогаш многу ми помагаше во и одбирот на гардероба и
и во изработка на гардеробата. Но тоа беше тоа време кога сите ние самите се грижевме за себе, и околу шминката, и околу фризурата, и околу се тоа на стајлинг кој што е потребен на еден уметник. Сега можеме да избираме, нали, има многу, така, да, кои што можат да ни помогнат. Ке си платиме, ке си, што ке си платиш, тоа ке си добиеш. Така да, сега веќе почнувам и да се консултирам, меѓутоа во првичното моје настапување, секако тоа беше се од мене. А и многу интересни работи смислував, не знам, така ми доаѓаа некои идеи кои што беа навистина за тоа време малку авангардни. Не можеше секој да го свати и мојот настап и мојот сценски изглед. Но ете, после 20 години и повеќе, веќе цел свет почна да функционира така, едноставно. Меѓутоа, со самото тоа сте оставили на некој начин белег, како вие се истакнувате со тоа, со вашиот пристап на сцената, со кореографиите, со стајлингот, да, со... Да, па да, сум оставила белег. Се истакнувате од останатите естрадни уметници. Јас сум, најверојатно, му благодарам на Бога, така родена. Така. Едноставно, кога сите одат натаму, јас одам на другата страна. Не сакам да се претопам во стадото, од никогаш не сум сакала, уште од млада, од самиот почеток на кариерата, не сум сакала да се претопам во стадото и веројатно затоа сум била посебна и единствена до ден денес. Така, јас би сакала малку да се навратиме наназад, па да ми кажете од кога се роди желбата за музика, кога почнавте вие да пеете, која препозна вашата дарба? Па мојата дарба ја препозна мојата мајка, првенствено. Да ви кажам, многу пати ми има кажувано дека уште како малечка на 2 години, сега колку што е мојата внука Клара, на 2 години јас сум си пеела една песна која што мајка ми додека шиеше си ја пеела. И јас едноставно, нели, децата многу паметат, многу впиваат се, и јас еден ден сум застанала и сум почнала да пеам песната «Море, што ти текна, што побегна, да све крва не бендиса». И тогаш мајка ми се вака ме слушнала и се, не сум ја отпела секако вака, меѓутоа на некој свој јазик, и така како сега Клара моја што пее на некој свој јазик. Меѓутоа мајка ми приметила дека јас... Дека се издвојувате. Имам и ритам во себе, и слух, и така. И така уште од мали нозе, јас тргнав во Развигорче, па во Пионерскиот дом Карпош. И продолживте да го сколувате. И потоа продолжив во Младинскиот хор, и потоа во групата Сирма, па со Калиопи во групата, и потоа веќе солистичка кариера, каде што почнав во Македонската радио телевизија да снимам. А за тоа е, многу пати сум го кажала, но ќе го спомнам, бидејќи ова е емисија Лица и дела, ќе го спомнам човекот кој што мене ме внесе во македонската телевизија. Така. Тоа е мојот дедо Јоне, како што јас го ословував, а инаку тоа е нашата легенда, голема легенда, Јонче Христовски, кој што ме слушна како пеам во еден момент и ме фати за рака, како во филмовите, како во бајките. Ме фати за рака, ме однесе во македонската телевизија, и на сите тие кои што беа во моментот во канцеларијата на господинот Мате Груевски, кој што беше многу почитуван човек, и кој што секој пејач доаѓаше прво кај него, и сите уредници беа таму во моментот, Јонче Христовски ме внесе и рече: да ве запознам, ова е нашата голема, ова е нашата идна звезда. Јас во тој момент реков: изгледа дека човекот малку ми се подсмева. Но ете како да ми ја предвиде иднината, и многу сум му благодарна. На некој начин ви го осветил патот. Да, секако. Па тоа што тој ме однесе таму, сепак тоа веднаш ме качија во студио, да, во студијата горе во MP3, да снимам една пробна песна. И веќе од утре дента јас почнав да снимам секојдневно по неколку песни. Но, меѓутоа, мораме да пофалиме и вашата мајка, како што кажувате, дека ви била огромна подкрепа. Така е. Значи, многу е важно кога некоја млада личност ке сака нешто да работи,
родителите се сложуваат со тоа. Така, многу е важно, бидејќи ако мене мајка ми и татко ми ми преча и ме одвлекуваа од она што јас го сакав, тогаш немаше јас да почнам да го работам тоа што најмногу го сакам, тоа што Бог ми го дарил. И навистина голема благодарност и на мојот татко кој што ето сега не е со нас починате, но и на мојата мајчичка која што е ден денес до мене, ме крепи во сите мои тешки моменти. Секако си се крепиме, но мајка да имаш која што ќе те крепи, тоа е многу многу голема работа. Така. Многу сум им благодарна, да. Дел сте и од танец, кој е синоним на Македонија. Имате многу настапи так на секаде на светот, како исто така и во Македонија. Ќе ми го споделите ли тоа искуство со танец на мене и на нашите гледачи? Мојата соработка со танец е одамна. Така. Значи години, години наназад. Но официјално сум веќе 10 години во танец како солист првенец. И морам да ви кажам дека и тогаш во тоа време кога бев како надворешен соработник и многу патував со танец и настапував со своја точка, кога стоев позади сцената, се сеќавам дека секогаш плачев. Значи до солзи ме доведува овие мои колеги, до солзи ме доведува, а и ден денес ќе застанам позади сцената и не можам да не се расплачам кога ќе видам како играат, како ја пренесуваат таа енергија на публиката, како таа енергија со солзи во очите ги гледа и аплаудира. Да ви кажам дека навистина сум среќна што и денот ми почнува со музика. И потоа сум цел ден со музика. Тоа е еден посебен дружиме, начин, да. На паузи пиеме кафе заедно, ќе размениме некои мислења. Навистина е преубава. Секако, танец е нашиот најголем амбасадор на македонската игра и песна. И секаде ни светот е дочекуван. Не се објаснува како. Прекрасно. Нашите селеници, посебно со солзи во очите, го дочекуваат, а и го испраќаат танец. Така. Така да е голема среќа да си во танец. Ја надополнува таа носталгија кај селениците, кога да, настапуваат, да, кога да, ја носат Македонија со себе. Тие живеат за тоа. Тие живеат за тоа, така, кога ќе разберат дека танец ќе дојде. Тие живеат со денови, со месеци за тој момент, за тој настап, кога ќе бидат присутни на таа убавина. Да. Така. Да. Треба да се гордееме со тоа што го имаме танец. Сите ние тука во Македонија, бидејќи... Така е, секако, да. Така. Кажете ми, имате нов проект, меѓутоа мислам дека нов проект, приказна. Да, тоа е проектот кој за 35 годишнината. Така, ја одбележува вашата кариера. Бидејќи покрај многу солистички концерти, досега зборувам за вистински солистички концерти, така, не зборувам за концертчиња со настапи, мала публика, или настапи така, и тоа не, него вистински солистички концерти. Так. Да речеме, последниот мој концерт во 2016 година траеше 3 часа, мојот солистички концерт. Так. Бидејќи беа изведувани сите можни работи што ја знам да ги отпеам. Меѓутоа дури и немаше време за се. А овој проект е во име на 35 годишнината, обстојување на сцената, меѓутоа решив 35 години да ги одбележам не со концерт, туку со проект кој што е многу голем. Тоа е CD-то приказна, кој што содржи 19 композиции и кое што е многу уникатно и единствено, бидејќи е нацртано. Тоа се илустрации. Прекрасно. Така што можете изгледа да видите. И се доста изведби, што не секој се пофалува со да толкав број на... Тоа е, нели, она моја од крајност во крајност. Од така носијата до новото време. Прекрасна идеја. Да, тоа е на идејата на наша заедничка, меѓутоа на Дејан Величковиќ. Илустрациите морам да спомнам дека се на една девојка многу талентирана, Сара Петковска. Така. Потоа USB клуч. USB клуч кој што е многу интересен и единствен. Ова USB го содржи CD-то исто, потоа 35 мои песни од текот на годините кои што публиката ги сака, музичка монографија
дигитална така, музичка монографија има тука и ова песната «Да сум бистра вода» како најава за следниот мој проект, кој што е проект «Низ времето» се, се вика. Ова е, не, ова е друго, ова е касета. Значи, едното е касета. Мојата касета приказна, да се навратиме на времето кога јас почнував. Тогаш имаше касети, касети немаше CD-а, немаше USB, немаше... Тоа беше касета и беше многу почитувано. И да имаш касета беше голема работа. А ова е нешто што е исклучиво правено за колекционери, кои што уживаат во музиката на Сузана Спасовска. Ова е USB, се надевам дека ќе успеам да го отворам, да. Ова е USB во вид на... во вид на касета. И содржи многу, многу работи, меѓу кое и концертот мој јубилеен, ова, за 30 години 35, кариера, 30 години 30. Да, кариера, потоа многу други материјали кои што се, многу така. Значајни, да, фотографии, концертот «Виолина и глас» со мојот почитуван колега Зоран Джорлев, кој што веќе не е со нас. Многу, многу, многу значајни работи се собрани во, во ова USB. Меѓутоа, и самата идеја е и за касетите ја одбележува некако вашата кариера. Како што кажавте, сте почнале во тоа време каде што било преголем успех да се издаде касета. Не можам да ви ја објаснам радоста кога, кога излезе мојата прва касета. Првата касета, «Земи ме». И токму само што излезе, јас веднаш заминав на турнеја во, во Австралија, тогаш бев почетник, тогаш почнував во, во оваа работа, уште не знаев каде влегувам, не знаев дека е толку тешка, мислев како сите други. Ке си пееш и ке си уживаш, но не, не е баш така. Бара доста посветеност, да, труд, многу посветеност, енергија и... Да, и многу вложување. Многу вложување. Значи, она што јас, да речеме, она што го... што го земам како кога настапувам, нели? Потоа повторно го враќам во, во музиката. Так. И сум среќна заради тоа. Бидејќи, знаете, во, во почетокот на кариерата сум пеела и комерцијални работи. Значи, она што го бара публиката. Во мојата кариера има разновидност. Има од најмодерно и од нај најмодерно до најстаро, да кажам. Токму така како што го планирам мојот проект «Низ времето».
път сме заплакале, очи първ път сме отвориле, майчица погледнале, кога майки нас не родиле, тука първ път сме заплакале, всекой от нас има корени, че да сме господови, всекой от нас има корени, че да сме господови. Прашала и за прекарот Сузе Национале. Од каде доаѓа тој прекар? Па од народот, од каде доаѓа? Од народот, од новинарите, не знам ни јас од каде, едноставно така народот почна да ме вика Сузе Национале и навистина ми импонира. Секако тоа на некој начин асоцира е... на тоа дека сте позната на секаде низ светот и дека секој слушнал за вас и за вашата така, музика. Така, но знаете, од една страна е тоа прекрасно. И е многу убаво да сте национале, но од друга страна тоа пак дава обврски и ограничувања во работата. Така. Бидејќи не може Сузе Национале да прави нешто што другите можат, да речеме да отпее, не знам, нешто што нема што да доликува. Не е во вашиот да, жанр. Што нема да доликува. Така. Не во жанрот, него што нема да доликува на... На, Сузе на тоа што сте вие. Да, затоа велам има и ограничување што не е толку добро, бидејќи знаеме дека музиката е таа која што е нели начин на еден вид јазик. Така, јазик, јазик. Пренесување на емоции, кој што можат сите луѓе да го разберат, нели? Баш така како што кажавте, јазик на кој можеме сите да се разбереме и така е, без разлика на текстот на песната. Така, зашто има луѓе, јас сум била сведок на тоа многупати. Се сеќавам точно еднаш бевме во Брисел со танец. Јас ја пеев Судба моја судбино. Тие луѓе не разбираа што пеам јас. Не го разбираа текстот. Но емоцијата ја примија и едноставно така е. Знаја дека тоа е нешто што длабочината на што ја намогнува така. Кожата. Така. Да. Исто така сте учесник на многу фестивали. Па сега не, во последно време не сум да, учесник. Да, меѓутоа претходно да, почнав секако секој пејач во тоа време кој што мислеше да настапува понатаму, требаше да пее на фестивали. Тоа беше так во време каде што се сакаше македонската песна. Да речеме, еден фестивал во Ландово, тоа беше престиж така, да се пее. Така, така да, навистина, имам и многу награди добивано и многу фестивали отпеано. Но сега во последно време пеам само на Лешочкиот фолкфест, каде што сум и организацијата. И директор на фестивалот, заедно со мојот пријател Борче Брзанов. И
некаде каде што не можам да одбијам некоја песна која што сметам дека би требало сепак да биде моја песна. Така и да биде отпеана да. На тоа место. Кога сме кај фестивалите... Како сега на Валандово што се случи, кога ја отпеав Љубов, ах Љубов, бидејќи тоа беше песна за Зафир Хаджиманов, меѓутоа Зафир му каже на композиторот, на Томислав Которчевич, дека би сакал, бидејќи тој не може да отпее, да би сакал да ја отпее Сузана Спасовска и јас тоа наистина тој аманет не можев да го одбијам и затоа настапив. Така, кога сме кај наградите кои сте ги добиле, јас би сакала некои да им ги пренесам и на нашите гледачи. Па... Да, тоа се делот. Дел од наградите кои што вие ги имате сите, да. Така добиено. Една од нив е Тетовското гостиварската епархија која доделува признание за штедрото помагање на Македонската православна црква и особениот придонес во афирмација на православната вера и култура во 2016 година. Да, многу ми е значајно. Така. Кумановско-Осоговската епархија доделува признание за особен придонес за чување и негување на македонското црковно и духовно наследство и христијанските вредности исто така во 2016 година. Така. Благодарница за придонес кон развојот на институтот Конфуций и афирмација на кинескиот јазик и култура во Република Македонија во 2018 година. А сега сакам да кажам и да ве тоа е во 2018, така? Меѓутоа пред тоа имам и од 2016, 17, јас не можам сега сите, нели, така, значи... благодарници да ги носам. Секако, и некои се и урамени, така да не може все... Требаше цел шкаф да го земам и да зборуваме за 30 годишна кариера, која е секако наград... Да, така, 35 годишна кариера. Наградувана. Да, но, ето, тоа е тоа. Исто така сакам да ве пофалам дека сте единствена која во светот ја добила плакетата за заслуги за Македонија од Матица на иселениците од Македонија за особен придонес во заштитата на духовното културно наследство и ширење на македонската традиционална песна во диаспората во 2012 година. Така е. А исто така единствен уметник, да. Така. Музички уметник. Единствен музички уметник да. Кој исто така се здобил и со награда од светскиот македонски конгрес. Плакета за највисоко светско се македонско признание, почесна титула македонски сенатор ист, во да. 2016 година. Да, тоа ми се многу значајни признанија, навистина. Така. Многу значајни, бидејќи се такви какви што се, големи, а јас како музички уметник сум ги добила. Така, сепак тоа е како што самото гласи признание за вашата работа и труд да. Во текот на целата кариера. Да. Би сакала уште неколку да напоменам и да кажам. Да. Друштвото за македонско-кинеско пријателство и соработка, благодарница за активно учество во програмите на друштвото, признание за статус звезда на детскиот културен центар Карпош во Скопје. Е, таа ми е исто така многу драга награда. Така. Да. Исто така признанието за личниот придонес и заложби за развојот на детскиот културен центар Карпош Скопје во знак на почит и признание за трајни вредности на македонската музика од сојузот на децата бегалци на македонците од Егејска Македонија Македон. Да. И нешто да ними од другата страна, како што можам да видам. Има уште една, а тоа е плакета од Национална установа историски музеј Крушево. За особен придонес и афирмација на традиционалниот македонски мелос и фолклор 2012 година да. Е доделена да. Оваа пофала. И уште многу, многу и други. Како што кажавме, да, уште... Кои што се, ете, запишани во таа моја биографија, која што е наистина малку поголема. Така, се, како што кажавме, се работи за кариера која еве веќе 35 години, непрестано се трудите, вложувате, да. Им донесувате нови да. Работи на публиката. Па видете, ја мислам дека во оваа работа може би е некогаш добро да се направи некоја пауза. Меѓутоа, ете, кај мене сите проекти едно по друго доаѓале со неможност да прекинам некаде. Едноставно, така. Господ вели, ќе работиш и тоа е. Кажи... Нема бегање. Така. Кажете ми, колку албуми CD-ња имате издадено до сега? Па 21, 2, така некако. Видеозаписи имам 80 и нешто. Точно се пишува во музичката монографија, меѓутоа јас не можам се да паметам. Концерти солистички 12. Так. 21 пат во Австралија, со по 10 концерти најмалку. Америка, Европа, турнеи и така. Насекаде. Така. Каде што се начите македонци?
Сакам, би сакала малку, еве кога го споменавме предходно господинот Зоран Ѓорлев, да ми кажете и за концертната промоција во МНТ. За тој настан. Да, тоа беше концертна промоција на проектот Виолина и глас. Така. А тоа беше навистина еден многу интересен проект и за жал душата не ми дава сега да го презентирам и да го продолжам бидејќи тука не достига Зоки. Но ете во некое догледно време веројатно самиот аранжер и композитор на обработувач на тие теми кои што се таму застапени ќе посака да имаме некој концерт веројатно со некоја друга екипа. Како да е, тоа е еден проект кој што е навистина една трајна вредност. Така. И драго ми е што во мојата кариера имам многу песни, а и проекти кои што ете ќе ги оставам за себе како една трајна вредност, како уметност. Така. Сум работела и комерцијално, но веќе душата ми бара што повеќе да се насочам кон уметноста, а комерцијално сум работела бидејќи јас сум дете од едно обично македонско семејство, работничко семејство. Моите немале средства за да толку вложуваат во мене, туку само ми дале еден благослов дека убаво е да го работам тоа што го работам и ме пуштиле самата да се снаоѓам. Колку што сум можела, како сум земала, така сум вложувала и така сум стигнала до едно ниво. Кога би направиле некоја паралела, дали мислите дека сега младите имат многу повеќе можност да се пробијат на музичката сцена отколку порано? Новото Или може време би сега си... конкуренцијата е поголема на некој новото начин? Време си носи се ново. Така. Веќе младите луѓе на поинаков начин доаѓаат до својата слава. Ние сме морале многу да се мачиме од место во место за да не запознаат и постоеше една македонска телевизија и толку. Можности за спотови за такви работи немаше, бидејќи се правеа многу емисии, имаше народна редакција која што многу размислуваше на тоа што треба да се пушти. Сега веќе секој може што сака и кај сака да се пушти. Так. И мене тоа ми се гледа поедноставно. Јас можеби сум требала да се родам во ова време. Можеби немало да биде баш така како што е сега. Епа само Господ знае. Така. Но секој треба да биде херој на своето време. Така. Се согласувам со тоа. Така да ние кои што бевме во тоа време знаеме за еден друг ред и поредок. Отколку сега. Сега, се што ќе направите, можете да го пласирате во една секунда на социјалните така. Мрежи. А ние кога работевме, дури нашата естрада, која што беше навистина многу добро функционираше, тогаш ја водеше господинот Марио Липша, имаше ред и редослед. Значи, имаше ред кои пејачи, каде можат да настапуваат и за која сума. Значи, сето тоа, дури тогаш можевме и да си плаќаме здравствено и пензиско преку естрадата, така да не можеше да дојде до вакви ситуации како сега што беше додека да. Беше пандемијата. Така да, јас сум учена на едно друго време, се трудам да обстојувам и во ова време, бидејќи не сум противник на она што е ново и што надоаѓа, нормално, но не можам сигурно толку брзо да чекорам како да. Младите луѓе, но младите луѓе се тука за да допрва доаѓаат на сцената, а ние сме тука повозрасните, постарите да сработиме уште нешто и да оставиме за себе што тие млади луѓе ќе научат нешто од нас, така. Нели? Да. Тоа е тоа. Ние ќе си отидеме во легендите и и потоа младите ќе си дојдат, па потоа и други млади ќе дојдат и тоа е, така, тоа е кругот, промените постојано. Се дел од светот и тоа треба секој човек да го свати и да го разбере дека и во животот промената е потребна. Едноставно да, не може да биде цел живот да се не можам цел живот да седам на оваа столица, така. Значи морам да станам, да прошетам довде, донде, нешто да се направи во животот. Значи да не бидеме како оние кои што ништо не оставиле ни една трага. Тоа е навистина жалосно да сте дојдени на овој свет, а да заминете без да оставите ништо за себе. Тоа е, не знам.
Секој би требало да остави нешто за него. Секој треба да се труди, да, на свој начин и со своите сили. Како што кажете, барем да се потруди и да проба да направи нешто. Да. Така, секој што пробал... Да се ангажира. Така. Да, тоа е. Како успевате да го балансирате вашиот приватен живот? Со тоа што сте зафатени со концертите, со настапите? Па тешко се, нема време многу за приватниот живот, но јас се сега откако беше пандемијата, откако се роди мојата внука, повеќе време посветувам на неа и на мојот мир, одмор и слично. Така. Бидејќи веќе немам зошто да се надпреварувам, односно, јас се надпреварувам, но самата со себе се надпреварувам, бидејќи сакам секоја година да бидам што подобра и подобра, да оставам уште некој проект кој што е вреден за младината и да патувам понатаму, нели? Секако, тоа е една одлична карактеристика. Но во оваа работа треба човек само да е, како што кажав и на почетокот, добро организиран. Доколку не сте добро организирани, не можете да работите оваа работа. А и некогаш дури и да сте организирани, повторно нема време. Каде да се купи време? Со добра организација и со нешто што е исто така важно, да го знаат и младите луѓе. Најважно е да имате приоритет. Така се согласувам. Значи да имате приоритет. И да целите кон него. Ако вас ви е се мешаница, како ќе се организирате? Така. Не може да се организирате. Значи мора да си поставите приоритети за да можете да функционирате. Исто така интересна работа е покрај целата музичка кариера дека вие учите кинески јазик. Од каде се јави? Правам малку пауза сега, да. Меѓутоа, еве, ми се јави професорката и вели доста е се паузите, но веќе да се учи. Навистина е многу тежок, сум кажала, многу тежок. И доколку не живеете во Кина или доколку не отидете таму да студирате и да учите, тешко ќе се разберете. Бидејќи и самите кинези во тие 35 провинции, едни со други не можат некој да се разберат. Многу комплексен јазик, но интересно е додека се учи, бидејќи ја развивате меморијата и едноставно учите за нешто што не ви е секојдневно. Дали најмногу тоа ве натера да почнете да го учите? Да, јас се интересирам за така некои несекојдневни работи. Да. Значи, тоа беше најголемиот мотив, да се научи нешто ново, нешто што не секој од нас би го направил, би го... Па мене од секојаш ме интересирала и кинеската музика, да ви кажам. Така. Многу е поинаква, многу интересна. Несекојдневна. Несекојдневна, да. Дали може би имате некои мотиви во вашите песни од некои мелодии? Не. Мојата работа си е мојата работа. А ова е друго, ова е сосема чисто за мене, приватно. Значи не. Така, не. Јас тоа од задоволство си го учам, не мислам ништо ниту да бидам преведувач, ниту да работам, не знам што. Мојата работа си е моја работа и ќе си ја доработам до пензија, нели? Додека си отидам во пензија за некоја година. Меѓутоа, убаво е да се надоградувате. Тоа е убаво за секоја личност. Така. Да, убаво е. Посебно да учите јазик е многу интересно. Така. Кој да го одберете? Секој јазик е богатство. Секако, јас се согласувам. Никогаш луѓето што повеќе јазици знаат, се повеќе богатство имаат во себе така и повеќе врати ќе им бидат отворени. Па така е, каде да отидете ќе се разберете. Макар по нешто да знаете од секој јазик е убаво за да ви е отворен светот. Така, кажете ми кои се плановите за во иднина? Некои нови проекти може би? Многу. Да ни издвоите. Дури не можам се да откриам, бидејќи сум приметила дека кога ќе кажам, знаат да ми ги ископираат замислите. Во последно време луѓето не сакаат да се трудат самите да смислат нешто и да направат, туку сакаат да земат нешто како пример. Мислам, јас не се лутам. Убаво и да јас сакам да се зема мојата работа да ја земат како пример, но знаете,
Убаво е да седнете и, или пак да, да легнете и цела ноќ да не заспиете, затоа што ќе размислувате на нешто што во иднина треба да го направите. Јас, например, некогаш и уживам во тоа. Едноставно сакам да смислам нешто што е мое, лично мое. Јас не сакам да бидам копија ничија. Јас сакам да бидам јас, Сузана Спасовска. Затоа сакам да им кажам и на сите тие кои што почнуваат сега, нели, да имаат нешто свое. Да имаат еден свој белек. Да остаат трага во времето со своето име. Да остават некој личен печат. Така е. Така, како што кажавте, да се водат може би според идејата, меѓутоа да создадат своје нешто, своје нешто, а не... Точно така. Меѓутоа најлесно е да се... Најлесно е да се земе, да. Да се земе туѓата идеја. Најлесно е да се ископира, мислам. Меѓутоа нема тие да бидат уникатни, како што кажавте, вас ве обележува, еве, 35 години, вашиот личен печат, вашиот стил, вашата слика во јавноста која вие сте оставиле и се уште го негувате тоа. Така, се трудам колку што можам, секако, нели, затоа што ете јас имам своји приоритети, а како што кажав, мене приоритет сега ми е внуката и секако работата, моето семејство, сакам да помогнам колку што можам и кога можам. Малку помалку одам по телевизиите, ми замеруваат. Вака луѓето кога ме среќаваат некаде, ми велат, ни не достигаш. Да, но морам да им се извинам и да им кажам дека јас навистина не можам да се растргнам толку. Така, едноставно, мислам и дека треба да се остави простор на помладите малку да се промовираат на некои емисии. А всушност, јас обожувам вакви емисии како вашата. И благодарна сум што еве имав можност да бидам тука и да зборуваме за убави нешта, за нешто што се направило, нешто што ќе остане како аманет за помладите. Инаку да се забавуваме можеме секој ден. Така, се Но некогаш сакаме да кажеме и тоа што сме го сработиле, бидејќи сето ова да се сработи. Посебно и овие, ги заборавивме, нели, и овие, ама... Ова е се комплет. Секако значи, ќе овде ги се, покажеме. Да, овде се три, па таму уште три. За сето тоа е вложено многу труд. Така. Многу труд. Ева, и уште тие три. Значи, вложено е многу труд. И тоа треба да се испочитува со тоа што како, некој ќе ни дозволи ние да го покажеме тоа некаде. Или оваа музичка монографија, која што, наистина, е... нешто каде што се вложило и време, и труд, и финанси, и сето тоа. Така. Тоа е тоа. Веќе ќе го привршуваме нашиот разговор. Секако, ние можеме до утре да се бајле да зборуваме, но немаме толку време. Се надевам дека не испуштивме многу работи, дека најбитните, меѓу побитните работи ги кажавме. Да, не можеме се да кажеме, бидејќи, како што кажавме, 35 години кариера, активна. Се премногу малце за 30-тина минути. Така е. Така како е. Што кажавте, ние кога би останале да зборуваме, би зборувале со денови. Така. Така, јас би се заблагодарила премногу што издвоивте и што одлучивте да гостувате баш во нашата емисија. Така е. Голема чест и задоволство е за нас. А како спомен од нашата емисија, како благодарност, би сакала да ви ги подарам овие книги. Тоа е од нашата емисија, продуцентот Сине. Многу ви благодарам. Господинот Ѓорѓе Танасовски. А, прекрасно, да. Која... Многу ви благодарам. Кога ќе видите, ќе се подсетите на нас и нашата емисија. Јас секако ве мислам секогаш. Секогаш ве мислам, бидејќи секогаш сте се покажале како добри домаќани. Така. Не само за мене, туку и за сите уметници. И ви благодарам од се срце. Наше е задоволството. А вам, драги гледачи, ви благодарам за вниманието, па се гледаме во едно од наредните изданија на емисијата Лице и дела.